Na 4. maj 1930 година, на пат кон Селско, во селото Баница, загинал Гоце Делчев. Во битката, турската регуларна војска го обколила селото, се судрила со четата на Гоце Делчев, подпомогната од серската и драмската чета на ВМРО. Со загинувањето на Делчев, организацијата изгубила еден од своите најдобри организатори и поборници за самостојниот карактер на ВМРО и македонското револуционерно движење. Битолскиот револуционерен округ на ВМРО бил најдобро подготвен во поглед на вооружувањето и организацијската поставеност. Од 2 до 7 мај 1903 година бил одржан Смилевскиот конгрес, на кој и покрај спротивставените мислења превладала групата која се залагала за кревање во стање. Слобода или смрт? На Смилевскиот конгрес бил избран и во Станички штаб за Битолскиот револуционерен округ, во кој блегле Дамјан Груев, Анастас Лозанчев и Борис Сарапов. Востанието добило најорганизирана форма во неколку околии на округот: Крушевско, Битолско, Костурско, Охридско и Кичевско. Востаниците успеале да го ослободат градот Крушево, во кој била организирана републиканска форма на власт, начело со Никола Карев. Здружените чети на војводите на ВМРО, Васил Чакаларов, Иван Попов, Манол Розов, Лазар Поптрајков, Митре Волаот, Пандок Јашев, успеале да ги ослободат градчињата Невеска и Клисура и другите околни населени места во Егејска Македонија, кои останале под востаничка контрола до септември 1903 година. Од другите окрузи на ВМРО, помасовно востанал единствено серскиот револуционерен округ на чело со Јане Сандански, и тоа во септември 1903 година. Останатите револуционерни окрузи на ВМРО спровеле само поединечни вооружени акции против турската власт. Турската војска успеала брзо да се консолидира и да премине во против офанзива. На 12 август, по жестоки судири, било завземено Крушево, со што престанала да постои Крушевската република. За одбрана на републиката кај местност на Мечкин Камен се борела четата на војводата Питугули. Во борбите на Мечкин Камен, четата на Питугури се судрила со неколку илјадна турска војска и башибозук. Отпорот на востаниците траел до вечерните часови, при што кон крајот на денот дошло до судир гради во гради меѓу комитите и аскерот. Во неравноправната борба загинал Питугули со неколку десетици свои соборци. Набрзо и во другите околи на Битолскиот револуционерен округ, востанието било задушено. Во Илинденското востание биле опфатени над 200 населени места во Македонија. По востанието, од своите родни места побегнале околу 30.000, а биле убиени околу 9.000 луѓе, пред се во деловите каде што се одбивале востаничките акции. По неуспешниот крај на Илинденското востание, ВМРО се нашла во нова етапа од своето постоење. Погубните последици од востанието не ја променили основната цел на организацијата,
автономна и независна македонска држава во незините етнички и географски граници. Но во тие тешки и судбоносни денови за Македонија, најважната активност на раководителите и четите на ВМРО биле да го зачуваат високиот морал кај македонскиот народ и да му предочат дека организацијата постојано ќе биде до него, дури и во најтешките мигови. Ниту безобзирните балкански пропаганди, кои се заканувале да го раскинат македонското национално ткиво, него поколебале македонскиот народ во вербата дека ВМРО е единствениот представник на каузата за правилно решавање на македонското прашање. Сепак, по инденското востание, ВМРО се наоѓала во тешка криза. Под притисок на турската власт и војска, голем дел од четите се расформирале. Започнале да се водат жестоки дискусии меѓу раководните структури на организацијата за тоа кој е виновен за катастрофалниот крај на востанието. Во редовите на организацијата започнале да се прават поделби кои се заканувале да предизвикаат нејзин расцеп. За да се надмине сложената состојба, започнале да се одржуваат окружни конгреси во текот на 1904 и 1905 година, кои имале за задача да ја надминат кризата во организацијата. Во рамките на ВМРО се издвоиле две струи, едната конзервативна, предводена од Христо Матов и доктор Христо Татарчев, која се залагала организацијата да ја задржи истата цврста централизирана поставеност во која Централниот комитет ги имал најголемите овластувања, и втората демократска, предводена од Јане Сандански и Димо Хаџидимов, која се залагала за реорганизација и децентрализација на ВМРО. Во 1905 година во Рилскиот манастир бил одржан општ конгрес на ВМРО. На конгресот биле донесени повеќе одлуки и решенија кои биле во правец на консолидација на организацијата, а била покрената иницијатива и за донесување нов устав и правилник. Делегатите избрале и нов централен комитет во кој влегле Дамјан Груев, Перетошев и Тодор Поп Антов. По големиот дел од делегатите на конгресот барале и санкционирање на Иван Гарванов и Борис Арафов, кои ги посочиле како главни виновници за катастрофалниот крај на Илинденското востание. Во интерес на единството на организацијата, не биле донесени санкции против Сарафов и Гарванов и покрај инсистирањето на Јане Сандански и неговите соборци од Серскиот револуционерен оклук, кои биле најупорни во тој поглед. Во периодот од 1905 до 1907 година, ВМРО, како резултат на провалите, предаствата и борбите со балканските пропаганди, во Македонија претрпела неколку големи загуби на видни војводи и раководители. Април 1905 година загинува охридскиот војвода Христо Узунов. 27 април 1905 година убиен е Никола Карев во близина на селото Рајчани, Кочанско. 1906 година загинал и битолскиот окружен војвода Ѓорѓи Сугарев. Декември 1906 година во близина на селото Русиново во борба со турскиот аскер загинал и членот на Централниот комитет Дамјан Груев. Во овој постидинденски период Здружените чети на ВМРО, кои што во еден момент броеле околу 300 до 400 души, воделе жестоки борби против четите на српската пропаганда во Азот, Велешко и Поречието, а во Егејска Македонија, Васил Чакаларов со костурските околиски реонски чети водел огорчена борба против грчките андарски чети. На 14 јули 1907 година, заобиколени од турска војска по жестоката борба, околу 50 мина четници на ВМРО се самоубиле на местност на Ножот,
белешко за да не паднат живи во рацете на непријателот. Привидното единство во ВМРО траело до ноември 1907 година, кога Тодор Паница ги ликвидирал Иван Гарванов и Борис Сарапов. Екзекуциите били извршени без да бидат потврдени од Централниот комитет, што представувало закана од почеток на меѓусебни физички ликвидации на спротивставените фракции во ВМРО. По овој настан, а пред почетокот на младотурската револуција, Јане Сандански со свои приврзаници од Серскиот, Струмичкиот и Солунскиот револуционерен округ решил да се отцепи од ВМРО и да создаде нова организација под името Македонско-Одринска револуционерна организација МОРО, од која во август 1908 година била создадена првата македонска политичка партија Народна федеративна партија НФП. Конзервативната струја на ВМРО, составена претежно од представници на Сковскиот и Битолскиот револуционерен округ, во март 1908 година одржала конгрес во селото Жабокрт, Ќустендилско, при што решила да го задржи старото име на организацијата ВМРО и се повикала на континуитетот на организацијата од 1893 година. За членови на Централниот комитет биле избрани Павел Христов, Ефрем Чучков и Петко Пенчев. За разлика од левицата, олицетворена во НФП, ВМРО не се легализирала за време на младотурската револуција и ја продолжила борбата против турската власт по пат на атентати и терористички акции. Во 1911 година бил избран нов Централен комитет на ВМРО, во кој влегле Тодор Александров, Христо Чернопеев и Петар Чаулев. Во периодот од 1910 до 1912 година ВМРО извршило неколку масовни атентати, така наречени магарешки атентати, во Штип, Кочан и Дојран и други населени места, при што имало голем број човечки жртви од редовите на турското цивилно население. Пред почетокот на Балканските војни, ВМРО се наоѓала пред нова крстосница од нејзиниот развој. Се поставувало прашањето како да се продолжи понатаму. Левицата го одбрала патот на легална борба. Додека конзервативната струја, десницата, решила да ја продолжи вооружената борба. Го задржала старото име на организацијата, ВМРО, и се повикала на тоа дека го следи континуитетот на организацијата од 1893 година. Впрочем, основната цел на ВМРО и понатаму останувала исто. Создавање на македонска држава во нејзините етнички, економски и географски граници. Таквата принципиелност во програмските начела овозможувало организацијата и понатаму да ја задржи својата масовност и подршка кај целото население во Македонија. Во Балканските војни 1912-1913 година ВМРО како организација земала активно учество. Самостојни чети на организацијата во Првата Балканска војна им притекнале на помош на сојузничките војски, со надеж дека ќе дојде до ослободување на Македонија. Четите и селската милиција на ВМРО самостојно успеале да ослободат повеќе населени места во Македонија. На 10 октомври 1912 година Петар Чаулев со 300 души четници влегол во Охрид три дена пред српската војска. 10 дена пред доаѓањето на српската војска, четите на ВМРО го ослободиле Велес. На 25 октомври 1912 година, четите на ВМРО го ослободиле Крушево. На 30 октомври 1912 година, четата на Јане Сандански го ослободила градот Мелник.